припадниците на младинските организации, заменици присутни на владината седница во Организација за млади и спорт, да бидат присутни младите, но сепак во идните процеси на одлучување во државата. Нешто на кое што е формирана и владината коалиција и нешто на гостите кои што се денеска на последни месеци. Се треба да обезбеди во период од 4 месеци во завршувањето во образованието, социјалната политика, има општеството може да се гради по пат на грижата за сопствена култура, во етничка, регионална, социјална и културолошка смисла. Нашата приоритетна цел е младите да ја проектираат и градат својата иднина во својата татковина. И поттикнување на фискални олеснувања за фирмите, за да се намерата ни е да отвориме дијалог со студентите околу начините за департизација и плурализам во студентското организирање, да овозможиме суштинско учество на студентите во телата на управување на она што се однесува на младите во перспективи, кои што не можам да ги препознаам во другите институции. И затоа денеска од оваа, еве, прва вака тематска владина седница за младински политики, осеќам институции ќе овозможат поголем простор. Очекувам ресорните министри да дадат образложение по информациите, а имате на екраните, отварам расправа по дневниот ред. Дали некој бара, извини, повелете, кој бара збор? Мила?